Затоа што автоматски ќе постои конкуренција и луѓето како демократи кои што се борат и нудат стварно одлични предлози за напредок на Македонија, за подобар живот за граѓаните, тогаш нема ние да дозволиме, ако имаме двајца, 5, 10, 15, и независно да не сме дел од владата, нема да дозволиме така да поминуваат закони, бидејќи имаме денес, се разбира, закон во собрание, каде што со амандмани, како во конкретен случај СДС и Левица не му дозволува на владеачката партија да го промени изборниот законик, кој што мислам е катастрофа, и да го променат ќе биде катастрофа, и да се воведи само една изборна единица, без овие сите елементи што ги додав, џабе тоа се прави, бидејќи пак ќе си продолжи доминацијата на големите политички структури. Зошто ја губи довербата во политичките партии? Затоа што 35 години на власт доаѓаат криминални политички партии, кои што со нивните дела докажаа и покажаа дека ја уназадија, унаказија Македонија, разнебитија и оплачкаа. Ние не се памти во историјата, не можда на друга држава, но како, еве, во времето на Тито, во поранешна Југославија, немаше вакви работи. Комунистичка партија контролираше и така натаму и не дозволуваше да се случи ваква плачка или тотално да имаме, значи, погрешно менаџирање.